Moj današnji gostin vo odblisku i lično, Đoko Zafirovski, nema labavo. Đole, zdravo. Zdravo, živo. Konečno, nov album, dolgo zborev me, ke ima, ke nema. Ali albumot ne možeme da go pokažeme. U ovo novo vreme, to je na digitalnite platformi. Da, među to pločata se vraća, tako da ke bide i na ploča. Štoga? Vo 2025. godina ke bide izdadeno na ploča. И тоа многу ме радува, пошто до сега јас сум немал плоча, ке ми биде многу кејф. Одлично. Новиот албум на Нема Лабаво, фантастично насловен, Памти па врати. Кому нешто паметите и што сакате да вратите ти и екипата? Па јас со моите римски императори, како што ги нарекувам, или креатори. Синот мој би кажал со ученици. Па добро. Тоа се Фицикус, Мирчикус и Деникус. Добро. Они знаат кои се. Ке ни биде драго луѓево да го прифатат албумот и да го слушаат. Таму има и добри пораки, таму има добра енергија и тоа ке ми биде најдраго. Да биде прифатен од публиката. А за тоа е потребно малку промовирање и да е слушлив. Албумот е и те како слушлив, гледам дека првите реакции. Па се надевам, се не знам. Јас малце сум излезен од тие текови, меѓутоа се надевам дека ќе го слушаат луѓето. Имаме проблем во однос на тоа кој ќе го пушти и кој ќе го купи. Значи стигаме до втората фаза. Првата фаза. Зато што ние не сме општество кое инвестира во културно. Ние кога завршив албумот, се прашавме кој ќе го слуша ова и кој ќе го пушти ова. Па не е уопште екстремно. Да, нас не ни беа проблем дигиталните платформи. Добро, тоа е најмал проблем. Плочата чини, меѓутоа ќе ја завршиме. Ќе ни помогнат одредени издавачки куќи, ќе ја завршиме. Меѓутоа нас не е проблемот само кој ќе го промовира ова, кој ќе го купи. Ајде сега му даваме шанса. Да му дадеме шанса. Да му дадеме шанса на новороденчето. На 15. ноември е излезено дигитално. Да, на сите платформи. Меѓутоа, вие многу професионално направивте и обвивка, има и наслови, следот на песните и сето тоа. Сето тоа ни беше спремно предходно. Во студиото 1060 кај Дени Крстев го снимивме. Фазонот е калифорнијски панк-рок, 90-те. Сега во малце по-нова продукција и се надеваме дека ќе ослушаат луѓето, тоа не е битно. Памти па врати наслов, зошто таков наслов и зошто фрагментот тешкото една прекрасна фотографија? Затоа што тоа е нашиот код, башка албумот пишан на кирилица, многу ми се допаѓа. Не постои круг кој не се затворил. Ние орото го играме во круг. Тешкото е символ за нешто што било предходно. Меѓутоа, ние се фативме се за орово и ќе го изиграме до крај. Тоа е Памти па врати, символиката. Меѓутоа, е една асоциација на денешно време. Дефинитивно, да. И многу е битно да знаат луѓево дека се што е символ во албумот има своја порака, во кое што преку текстовите ќе може да ја разберат. Тоа е многу битно. Ти си автор на... Автор на текстовите и на музиката. Аранжманот го правевме сите... Бендовски. Четворица бендовски, да. И до предходно работев како соло проект, сега преминав во фазата на бенд. И фактички се вратив на нешто што го правев во 90-ти. Затоа велам, не постои круг кој не се затворил. Албумот... Додека ги создаваше песните. Каде црпеше инспирација? Пошто велиш дека секоја песна е сопричина и има длабока порака. Значи, за да направиш нешто, мораш да имаш инспирација. Што ова тебе поднемје, ти ова поднемје е невиден извор на инспирација. Ние имаме овде еден тон на нерешливи, проблеми, меѓутоа не гледаме сега песимистички, да гледаме позитивно усе тоа. Сето тоа го преточив низ текстовите.
Ја знам дека како параметар ова земја на 200 километри има многу проблеми. Знам. И ние во тој параметар ми е криво што сме доле. И сакам да идеме горе. Ама за тоа треба сите заедно да работиме и сите заедно да се бориме. Ако сакаме чиста средина, сите заедно треба да се бориме. Ако сакаме името да го зачуваме, треба сите заедно да го зачуваме името. Ако сакаме да се бориме за идентитетот, треба сите заедно да се бориме. Тоа ми е пораката и тоа ми е најглавната поента во се тоа. Прилично силна порака го носи првиот сингл од албумот «Земјани карти». Таму има повеќе пораки. Таму има повеќе пораки. Музиката никогаш не може да ја уништат. Сето останато можат. Ме разбираш? Апсолутно. Значи, музиката не може да ја уништат. Економија, образование, све можат да срушат. Песните ќе останат. Тоа е главната поента. Песните ќе останат. И тоа ќе се префрла од колено на колено на колено на колено. Тоа не може да го ништо, никако. Какви се цели за албумот? Тебе кажавме дека ќе се работи и винил следната година. Верувам дека ви е желба тоа да го промовирате во живо. Веќе имаме најави, да, меѓутоа се не можам да ги презентирам затоа што датумите не ги знам точно. Кога ќе дојде тоа време, ќе го презентираме на социјалните мрежи. Меѓутоа, дефинитивно ќе го свириме албумот од прва до последна песна како што е отсвирен. На некој начин нема лабаво е супер бенд, затоа што членовите на бендот беа и членови искуство на некои многу важни состави македонски. Па ние четворицата имаме во 20 состави. Партиципирани. Да, тоа е многу голема бројка и голема тежина. Затоа ги викам музички креатори. И ни сите тие бендови сме создавали музика низ времето. Нормално музиката, секое време си има своја музика и секоја музика си има своја време. Во овој момент, вака мислевме дека е најдобро да го направим албум и така го направив. И уживавме у тој процес. Ајде сега без псевдоними и прекари. Кој е во бендот? Значи, во бендов е Дени Крстев. Го спомнавме веќе. Да. Значи, од My Tears, од 21 век, еден тон бендове. Неговото е студио 1060, таму ги направивме песните. Колку у денешно време се работи снимањето? Колку траеше? Бевте комотни, па имавте повеќе време? Или... Работевме толку доволно до моментот кога рековме ова е максимално што може да извадиме во однос на квалитет. Значи, песните беа мои, влеговме во еден процес на аранжирање, демо верзии и после тоа го снимевме. До моментот кога рековме доволно. Пошто после тоа веќе навлегуваме у фази кои што веќе е комплицирано и веќе знаевме што е, како е, фазонот ти го кажав кој е. Значи, тоа се калифорнијските бендови од 90-ти. Кои бендови тебе ти беа репер? Репер, за... инспирација? Па таа една цела сцена од 90-тите, Bad Religion, NoFX, Noise for a Name, Pennywise. Има една цела, да речеме, голем број на бендови кои што ми биле инспирација. И се уште ми се. Испаѓа дека одиме од тема на тема, меѓу тоа, еден одговор отвара некои многу нови прашања за тоа и те подпрашувам. Застановме кај Дени Крстев, освен него. Да, бендот... Дени Крстев, после следува Мирко Пејковски, он исто има свирено во многу бендови, и Филип Тасевски Фиц, исто свири во многу бендови и тие сме фактички креатори на нови албум. Е, тебе луѓе најмногу те знаат по еден чудесен скопски состав, некогаш постоеше и се викаше Дени те чува. Да, тоа е од 2004, 5, 6, 7 година. Зошто Дени не се сочува? Такви беа условите и ние прекинавме во еден момент кога осетивме дека треба да прекинеме. И така и се случи. Али песните останаа? Песните секогаш ќе останат. Посебно навивачка? Посебно навивачка. Песните секогаш ќе останат. Ја имам една песна во овој албум, се вика «Барем песните ни се безсмртни». Сите што ќе го чуја тој текст е за сите бендови кои што творат во сите овие години и многу ми е драга таа песна да ја чујат што поголем број на луѓе.
Какви се планови за иднина? Ова да биде излезено, да настапувате? Веројатно. Па ја веќе работам на нов албум, така да. Со истата екипа или ти ги создаваш песните, па екипата? Да ги создадам песните, екипата сигурно ќе биде иста, веќе работам на новите песни. Не знам како ќе биде, во кој формат и во која гранка на музика, не знам. Меѓутоа веќе работам. Добро, али ќе биде нешто. Мене тој процес најубав. Тој препознатлив стил. Тој процес ме најубав, тој ме најкреативниот процес. Да. Во тој уживам. Додека ги создавам песните, уживам. Знаеш ли зошто? Знам, затоа што среќата е убава само додека се чека. Да, ама и формата кога правиш нешто, кога создаваш е бесцената. Тоа се менува од ден на ден, од ден на ден, од ден на ден, додека не дојдеш до крајната. И тогаш мислиш дека си задоволен и после одиш на друга песна додека не стигнеш до тој момент кога ќе речеш ово сум задоволен. Тоа е нешто најубаво. Ги спомнавме прекари на другарите, твојот прекар, те знаат луѓето како Шон. Mm-hmm. Шон тогаш се гледаме кога ќе биде винилот на маса. Да. За неколку месеци. Ке ми биде многу драго. До тогаш ви посакувам добри промоции, свирки, луѓето да го доживеат албумот онака. Тоа ми е многу битно. Као што ти си го создал. Да, тоа ми е многу битно. Да го чујат албумот и да си направат собствена слика за тоа што е добро, што е лошо и се гледаме на концерт. Не постои бенд кој што на концерт не сака да ги оцери песните така како што сака. Верувам. Фала ти за разговорот. Благодарам на тебе. Почитувани гледачи, ова беше Ѓоко Зафировски од групата Нема Лабаво. Зборувавме за нивниот актуелен албум «Памти па врати».